Почитувани, резултатите од темелните реформи на системот за социјална заштита, кои во изминатите 2,5 години ги спроведе власта на СДСМ, директно ги чувствуваат над 120.000 наши граѓани кои се наоѓаат во социјален ризик. Социјалната помош ја зголемивме за 300%. Денес, околу 27.000 семејства во државата, од кои за 2.000 е надлежен Центарот за социјални работи Прилеп, добиваат гарантиран минимален приход во висина до 11.700 денари месечно, а предходно, за време на власта на ВМРО-ДПМНЕ, добивале социјална помош од околу 3.000 денари. Дополнително, децата чии родители се корисници на правото на социјална помош се ослободени од плаќање на болничка партиципација. Власта на СДСМ го исполни ветувањето за социјалната пензија за возрастни лица со загарантиран износ од 6.000 денари. Моментално, над 500 лица од територијата која покрива Центарот за социјални работи Прилеп добиваат социјална пензија од 6.000 денари плюс 1.000 денари за енергетски додаток за месеците од октомври до март. Како одговорна партија, не застануваме тука. Продолжуваме да градиме ефикасен систем за социјална заштита, кој трајно извлекува од сиромаштијата. Воведовме серија на мерки за вклучување на социјално ранливите категории на пазарот на труд преку преквалификација и доквалификација за занимања кои се дефицитарни на пазарот. Се грижиме за нашите сограѓани од социјален ризик и градиме фер и правен на општество на еднакви можности. Тоа е правиот пат. Благодарам.